Градоначалникот на Обштина Радовиш Герасим Конзулов свечено ги потпише и ги додели договорите за стипендирање на талентирани ученици во основното и средното образование во Радовиш за учебната 2017-2018 година. Се доделија вкупно 28 стипендии на талентирани ученици, од кои 21 стипендија на талентиран ученик од 6 до 9 одделение во основното обштинско училиште во висина од 2500 динари, како и 7 стипендии за талентирани ученици од 1 до 4 година во средното обштинско училиште во општина Радовиш во висина од 3000 динари. Голема радост и задоволство е да се биде во присуство на најталентираните ученици во основното и средното образование во нашата општина. Во идина ќе се зголеми бројот на стипендии и ќе биде изменет правилникот за стипендирање со цел да им се даде равноправна шанса на учениците кои немаат бодови по социјален основ и уште повеќе да се стимулира надпреварот за подобар успех во училиштата, истакнува градоначалникот Конзулов.